Секој член на задолжителниот пензиски фонд има право да го промени пензискиот фонд во кој членува. Доколку членството во постојниот пензиски фонд е пократко од 2 години, членот има обврска да плати на доместок за премин. Но доколку членството е подолго од 2 години, преминот од едно во друго пензиско друштво е без надоместок. За да го промените пензиското друштво, потребно е да подпишете договор и изјава за премин со едното друштво во кое сакате во иднина да членувате.